Се таму горе знамето на Република Македонија. Денеска ве прашуваме што всушност значи зборот Македонија. Јас ќе дадам едно објаснување. Зборот Македонија потекнува два грчки, старогрчки зборови, Макос и Донос, што значи широка, голема, висока земја. Од таа широка, голема, висока земја останале само 25.713 километри квадрата. А сега вие знаете ли што значи зборот Македонија? Дали знаеш што значи името Македонија? Името Македонија? Живееш во Република Македонија. Македонија што значи? Која крстил или нешто било како потекло? Македонија потекнува од сеја историја, да навлегувам нешто така? Не, името, не интересира името. Од Александар Македонски да не бъде. Името? Што значи? Како што, например, значат некои имиња? Македонија, Макос голема нешто така, нешто значи голема земја, така? Да. Ај, како знам. Дали знаете што значи зборот Македонија? Многу колема и убава држава. Македонија е држава составена од Бибија. А името? Името Македонија. Како збор што значи? Потекло на име. Мислам дека е грчки. Да, грчки. Грчки збор. Значи, тоа е составено од две имиња, Македонија, значи голема. Голема, широка. Широки, вот Македонија. Работите и мињате во зборовите, нели значи? Македонија? Државата во која живееме. Името, како што, например, многу имиња имаат значење. А кој има, не знам што значи Македонија, што значи? Макос и Донос, тоа се два грчки збора, што значи голема, широка, огромна земја.